Наместо неопходни реформи ќе бидеме сведоци на операционализација на еден груб и многу нападен удар врз правосудниот систем, кој ќе се одвива во законодавниот дом, изјавија денес на прес од СДСМ. ВМРО-ДПМНЕ пак изјави дека Филипче и неговиот ментор Заев одеа на настани со хеликоптер во Прилеп и Битола и трошеа државни пари за екскурзии. Не делат само 24 часа од еден од најголемите упади на една власт во третата независна власт, судската, чија самостојност е доведена во прашање, а притоа е гарантирана во нашиот устав. Власта предводена од Мицковски на лице место континуирано ја демонстрира својата злонамера за целосна партизација и политичка контрола врз правосудниот систем на оваа држава. Иако, според обврските, треба да ја гарантира неговата независност. Ова е отровно и ова е високо токсичен отров за сите демократски принципи и вредности, затоа што претставува еден отворен и пакосен, би рекла, влез во авторитаризам. Додека народот живееше со 150 денари на ден, Филипче, заедно со својот ментор Заев, си правеше екскурзии со хеликоптер низ Македонија. Филипче и неговиот ментор Заев одеа на настани со хеликоптер во Прилеп и Битола. Трошеа државни пари за екскурзии и правење на кефови. Кефовите кои си ги тераа криминалниот тандем Заев и Филипче беа доказ за тоа дека немаат способност да ја водат државата. Нив ги интересираа само нивните лични интереси, односно тендерчињата и провизии.